Нови паркови површини ќе се градат во Штип. Ова денеска од мултифункционалното игралиште во населбата Автокомада го најави директорот Бојаџиев. Наскоро екипи на претпријатието ќе работат на уредување на убава паркова површина во населбата Пребег. Затоа што има голем број на барања од самите граѓани кои што живеат во Пребег, да се направи и кај нив едно вакво капче, како што направивме овде во Автокоманда, за да можат и тие да уживаат во убавините кои што ги прави локалната власт. До сега Исар уреди паркови површини во речиси сите населби, а еден од најпосетените е оној во Автокоманда, кој е во функција на жителите цели 3 години. Претходно ова беше ругло, ова беше место каде имаше голем број на дрвја, каде беше градска депонија и сите луѓе овде го фрлаа своето ѓубре, така да не можеше да се помине, ноќно време беше страшно за минување. Благодарение на локалната власт, благодарение на макотрпната работа, успеавме да направиме две спортски игралишта, успеавме хортикултурно да го средиме овој дел, успеавме да посадиме трева. Поради се ова, паркот и игралиштата секојдневно ги посетуваат десетици граѓани и спортисти. Се одржува овој спортски центар на завидно ниво, значи како што никогаш досега не е било. Морам да кажам дека термините се веќе земени и останаа неколку термини слободни за одигрување на спортските натпревари на малиот спортски центар Автокоманда. Наскоро на едниот од терените ќе се градат трибини и соблекувални, со што просторот целосно ќе биде уреден.